Почитувани гледачи, ова се вестите на телевизија Канал 3. И ве што ќе гледате во овие вести. Во општина Центар Жуб основното образование го заврши 80 ученици. Легализирани околу 1400 објекти. Фестивалот на куклени театри манифестација која ги плени децата. Вчера во сите основни и средни училишта во државава заврши учебната 2016-2017 година. Официјално од понеделник тие се на заслужен летен распуст. За дел од нив, оние кои го заврши основното образование на крајот на месецот почнува описот во прва година во некој од средните училишта. Според управите на двете деветолетки во општина Центар Жупа, основното образование во оваа учебна година го завршиле 80 полуматуранти. Учебната 2016-2017 година вчера заврши за над 3000 основци и средношколци во нашиот регион, односно во општините Дебар, Центар Жупа и Маврово Ростоше. И додека за поголемиот дел почнува заслужениот летен распуст за оние кои го заврши основното образование, сега престои упис во прва година во некои средните училишта. Според управите на основните општински училишта во општина Центар Жупа оваа година, основното образование го завршиле 80 ученици. Од скупниот број полуматуранти поголемиот број се од деветолетката Мустафа Малата Турго во Центар Жупа. Според Зеќи Рисовски, помошник директор на деветолетката, основното образование го завршиле 45 полуматуранти, кои настава следеле во ова како и подрачното училиште во село Броштица. Гледано по наставниот јазик на кој се одвива наставата, 19 полуматуранти се од паралелките на македонски наставен јазик, 22 на турски и четворица на албански наставен јазик. Во основното општинско училиште Неджати Зетерија, вели директорот Абдул Риџеп, има 35 полуматуранти сите со настава на турски наставен јазик. За нив, како и за сите завршени основци, првото пријавување од првиот јунски уписен рок ќе биде на 28 и 29 јуни. Во Обштина Дебар, според податоците на секторот за урбанизам, при Обштина Дебар се легализирани вкупно 1391 објект. Ова за телевизија Канал 3 го изјави Петрет Пачуку, раководител на секторот за урбанизам. Во општина Дебар во двата рока за доставување барање за легализација и тоа во 2011 и во 2015 година, од скупно 3999 барања легализирани се 1391 нелегален објект. Според раководителот на секторот за урбанизам Петрит Пачуку, пренесено во проценти повеќе објекти се легализирани во вториот рок. Тој објасни дека во првиот рок доставени биле 2085 барања, а легализирани се 1043. Во вториот рок доставени биле 914 барања, додека позитивни решенија се издадени за 248 објекти. Пачуку додава дека во споредба со другите општини во Република Македонија, општина Дебар во ова сфера е во горниот дел, што значи дека бројот на издадени решенија за легализација задоволува. Нисто така додава тој има простор бројот на решенијата да се зголемува. Како главна причина Пачуку во врска со процесот на легализација, ги наведува високата цена на техничките елаборати, најголемиот број на нерешени имотноправни односи и во семејствата, каде што се уште не извршена поделба на заедничкиот имот. Во Организација на Сдруженијето за уметност, култура и заштита на културното наследство, Арткулт 57, во Дебар неодамна се одржа првиот фестивал на куклени театри. Представите на куклените театри ги пленија дебарските деца, но со посебен интерес ги проследија и нивните родители и граѓани. Организаторот ветува понатамошни активности со цел фестивалот да стана традиционален. Дебарските деца, но и нивните родители и други граѓани, во текот на фестивалските денови има пријатна и ретка можност да проследат неколку представи во изведба на куклени театри од Подградец, Скопје, Берат и Истанбул. За сите нив, но посебно за децата, ова беше вистинско доживување. Од убавиот прием на дебарската публика, повеќе од задоволни и гостите. Директорот на Националната установа Театар за деца и млади, Братислав Димитров, ја поздравува иницијативата за одржување ваков фестивал во Дебар. Само децата се најдобри суштества на секаде во светот. Без разлика нели, од која вероисповест, раса и така натаму. И јас само сакам да поздравам оваа одлична идеја на отварање на ваков фестивал. Ова идеја ја докажува старата теза дека провинција е само географски поим, не е духовен поим. Поготово што Македонија е толку
се близу, така да сите представи секаде треба да гостуваат и тоа е најубав начин на зближување, на разбирање, на дружба и на креација во сите сегменти. Задоволството од успешните представи и приимот на публиката на овој прв фестивал од ваков вид во градот не го крие ни организаторот, Сдруженијето за уметност, култура и заштита на културното наследство, Арткулт 57. Првиот човек на оваа асоциација, Арбен Јајага, ветува дека ќе стори се фестивалот да стане традиционален. Кога почнав со организација, прва мисла ми беше да стане традиција. Со помошта од локалната и централната власт, мислам дека треба да продолжи, на дебар му треба. Треба да се нагласи дека во реализацијата на ова културна манифестација огромен придонес има Македонското Министерство за култура, кое финансиски го подржа одржувањето на фестивалот. Јајага искажува голема благодарност за подршката пред се на Министерството, како и на локалните власти во Дебар и Центар Жупа и други донатори. Јавната здравствена установа Центар за јавно здравје од Охрид ја реализираше најавената дезинсекција за уништување на комарци во општина Дебар. Теренската од земја дезинсекција се реализираше синоќа во периодот од 21 часот до 6 часот наутро. Екипа на јавната здравствена установа Центар за јавно здравје од Охрид синоќа реализираше најавената систематска дезинсекција на територијата на општина Дебар како општа против епидемиска мерка. Теренската од земја дезинсекција за уништување на комарци се реализираше синоќа од 21 часот до утрово во 6 часот, и тоа со апарат за улова ладно запрашување. Со запрашувањето беа опфатени зелените површини во општината, крајбрежјето на Дебарското езеро, депониите и пограничниот појас, урбаната населба Дебар, како и останати локалитети предвидени со планот и програмата. Ова активно се реализира согласно Законот за заштита на населението од заразни болести, а врз основа на одлуката на Советот на Обштина Дебар за спроведување превентивна систематска дезинсекција на територијата на Обштината како обшта противепидемиска мерка. Почитувани гледачи, продолжуваме со информациите од нашава земја. Уставните суди на седницата закажана за едната среда 21 јуни повторно ќе разгледат иницијативата за оценување на уставности на законитоста на членот 175 од Законот за електронски комуникации. Уставните суди во март се пожалија на обимниот материјал и побара одложување на седницата. Според членот 175 од Законот за електронски комуникации, на телекомуникацијските оператори во земјава им се наложува да ги обезбедат сите необходни технички услови за да овозможат следење на комуникациите во нивните мрежи. Иницијативата за уставноста на овој член беше поднесена во 2015 година, тогаш кога СДСМ почна да ги објавува прислушуваните материјали. На седницата на Уставен ќе се расправи за одлуката за распуштање на собранието во 2016 година и решението за распишување предвремени избори за пратеници во собранието, како и членот од колективниот договор на Министерството за внатрешни работи. Генералниот секретар на НАТО Јенс Столтенберг во агентата нема предвидено посета на Република Македонија во блиска иднина, но се радува на средбата со премиерот Зоран Заев која ќе се одржи на 12 јуни во Брисел, соопштуваат од седиштето на Алијансата. Оттаму вела дека НАТО силно ги поддржува необходните реформи во земјава, особено потенцирајќи ја она што се однесува на потребата од владењето на правото. Реформите ќе направат земјата посилна и подемократска. Нашите врати остануваат отворени. Одлуката од Букурешт е на сила, како што беше и повторено на самитот во Варшава во јули 2016 година, се додава во соопштението од преслужбата на НАТО. Со промоција на монографија за развојот со стојбите и предизвиците на геодезијата и катастарот денеска бе одбележани 70 години од формирањето на геодетската управа во Македонија, 40 години од Вишата геодетска школа на градежниот и 10 години од функционирањето на приватната геодетска пракса. Директор на Агенцијата за катастар на недвижности Славче Трпески, на одбележувањето на јубилеите укажа на постигнатиот развој во оваа област, потенцирајќи дека во 1947 година е почната регистрација само на земјиштето и оти денес по 70 години во катастарот се регистрираат и зградите, вредностите на недвижностите, градежното земјиште. Денес по 70 години примарниот и секундарниот бизнис процес на Агенцијата за катастар на недвижности 100% исклучиво го работи по електронски пат, а комуникацијата со професионалните корисници е 60% електронски, рече Трпески.
како што истакна председателот на Комората на трговци поединци, овластени геодети и трговски друштва за геодетски работи Горан Јовановски. Клучни предизвици за приватните геодети во наредниот период ќе бидат дополнителна едукација и употреба на современи технологии во прибирањето на просторните податоци. Повеќе од 90% од геодетските инженери во Македонија се студенти на градежниот факултет, што според декано Дарко Муславец покажува дека високото геодетско образование представува значен сегмент од целиот наставен процес на тој факултет. Тоа треба и понатаму да се развива и да се следат сите најнови научни сознанија од областта на геодезијата и катастарот кој ќе излегува и ќе биде образуван на светско ниво и ќе може да се носи со кој било геодетски инженер во светот, рече Муславец. И за крај метуваме неколку информации од регионот и светот. Во Косово в недела ќе се одржат парламентарни избори. Една година пред редовниот рок, откако првата косовска влада на широката коалиција падна поради несогласувањата околу договорот за разграничување со Црна Гора, чија ратификација беше услов за приближување кон Европската Унија. Како што јави ДПА, според анкетите на јавното мислење, се очекува на изборите да победи националистичката коалиција на Демократската партија на Косово, на косовскиот председател Хашим Тачи и Алијансата за едината на Косово, на поранишниот премиер Рамуш Харадинеј, која би можела да се најде во позиција самата да ја формира следната влада. Демократската партија на Косово на Тачи до мај беше дел од владината коалиција со Демократскиот сојуз на Косово на премиерот Иса Мустафа, но владата се распадна поради незината неспособност да го протурка договорот за демаркација на границата со Црна Гора. Партијата на францускиот премиер Емануел Макрон ќе добие една третина од гласовите во првиот круг од парламентарните избори в недела, што ќе ја овозможи огромно мнозинство, се наведува во резултатите од анкета. Според анкетата на Ipsos со Прастерија, партијата на Макрон, Република напред, ќе добие 31% од гласовите во првиот круг на изборите на 11 јуни. Анкета од пред една недела укажуваше на 29,5%. Со тој резултат, партијата на Макрон, формирана во април лани, може да добие меѓу 397 и 427 пратеници од вкупно 577 места во долниот дом на парламентот. Тоа би било едно од најсолидните мнозинства во изминатите 50 години. Бугарски воен хеликоптер падна во Црното море, при што загина пилотот. Уште две лица кои биле во леталото се здобиле со повреди, соопшти Бугарското министерство за одбрана. Хеликоптерот Пантер 565 се сруши за време на воени вежби недалеко од бугарскиот брег северно од Варна, соопшти генерал штабот. Причината за несреќата за сега е непозната. Почитувани гледачи, тука е крајот на денешните вести на телевизија Канал 3. Ви благодариме на вашето внимание.